Почитуван претседател, раководство на Општинскиот сојуз на спортови, почитувани претставници од локалната, централната власт, почитувани претставници на спортските клубови. Ја користам оваа прилика, најпрвин во мое име, во име на граѓаните на општина Куманово, да им се заблагодарам на нашите спортисти за сите овие врвни спортски достигнувања. Исто така, големо благодарам до сите родители и спортски работници во нашиот град, бидејќи без вашиот ентузијазам и поддршка, ние денеска немаше да имаме вакви врвни спортисти кои што оставаат подлога да креираме навистина сериозен спорт во нашата општина. Општина Куманово во изминатите години, тоест во 2017 година, директно во рамките на програмата за спорт и култура издвои некаде околу 15 милиони денари. Согласно програмата за 2018 година ќе постапиме слично, без разлика на тешката финансиска состојба, повторно ќе издвоиме одредени средства за спортот, но оваа прилика ја користам да ги поздравим и претставниците од Агенцијата за млади и спорт и да го пренесат поздравот на државното раководство во делот на сегментот за поддршка на спортот, да помислат малку и на општините и да му го вратат на Куманово она што му е повеќе од потребно, а тоа е финансиската поддршка. Верувам дека новиот директор веќе најави одредени проекти и инвестиции во Куманово, ќе си го одржи зборот и заедно сметам дека ќе постигнеме многу, со единствена цел да сите овие таленти и спортисти кои што ги имаме и во Куманово и во Македонија ги задржиме. Воедно сакам од овде да испратам една порака до сите. Општина Куманово има намера да си ги врати спортските терени на градот назад. Почнувајќи од Соколана, спортската сала, градскиот стадион и сите оние спортски објекти кои што граѓаните на општина Куманово со сопствени средства ги изградија, сакаме да ги земеме назад, да ги менаџираме и да ги дадеме да можат во нив да се одвиваат спортски активности токму на наши сограѓани и на наши деца. Исто така, би сакал да го поздравам последниот гест, а тоа е повторно враќање на боксот во Куманово. Бидејќи не има од сите спортски дисциплини и навистина постигнуваме многу на многу нивоа, но мора да признаеме, благодарејќи на Русевски, Реџеповски и Јовановски, ние го носиме статусот на олимписки град и затоа Куманово во следниот период ќе биде олимписко Куманово. Ќе најавам поддршка за спортот, но исто така ќе најавам поддршка, тоест имплементација на проект оваа година, а тоа е сите заедно ќе изградиме градска олимписка чешма на кумановските олимпици, која што ќе ја лоцираме во централното градско подрачје, а вие ќе бидете поканети сите на тој настан. Давам силна поддршка заедно со Советот на општина Куманово и апелирам до вас, спортистите, успејте, издржете до крај без разлика на условите, колку можеме, толку сите заедно, секој оној човек кој што има цел, може да ја дофати целта. Работете упорно, бидете благодарни на она што го имате и поставете високи норми и стандарди и високи цели. Да сте ми живи и здрави сите, уште еднаш големо благодарам.